Civil Media. Да, за жал тоа вето е само суспензивно, не е апсолутно. Значи да имам право на апсолутно или да направам како Ивано да го ставам во џеп и да се свиркам. Следно, Дарко Кежман. Пендаровски, дали може да видиме некој твитераж во вашиот кабинет како администратор на вашиот профил на Твитер? Мислам дека и Трамп има администратор, јас не се гледам себе тука, ама гледам и така квалитетни твитерџи за такво место. Ја имам неколку квалитетни твитерџи во мојот штаб сега што трчаат со мене. Се не би сакал да ги откривам нивните имиња, меѓутоа добро, ми олесна кога вика дека он не е самиот кандидат за тоа. Не се шегувам, да, за жал без Твитер живите ние по старите, поготоа не можеме да се снајдеме ова море од социјални мрежи. Ќе има и сега има и ќе има и тоа е начин на комуникација. Ќе одиве се поише и поише кон тие нови начин на комуникација, не на традиционален начин како што беше со постарите генерации политичари. Невена Бузаровска прашува. Според новиот предлог закон за урбанизам и просторно планирање се предвидени урбанистички планови од државно значење. Каде јавноста е исклучена, ќе ги носи и спроведува владата. Дали како иден председател се согласувате со ова и дали ќе подпишете ваков закон? Ако секој закон, особено од оваа сфера, кај што нема широка консултација со граѓаните, нема да го подпишам. Значи идеален да е, да е припишан од Шведска, од Германија, ако не си ги прашал луѓето на кои ќе се однесува, таму кај што живеат, нема да го подпишам, ќе барам задолжителна јавна расправа предходно. И во тој контекст сум слободен да кажам дека го знаете сите случаи од мајчин дом. Значи вие не е дозволено во кампања да кажете дека тоа нема се гради. И на тоа добивате пар поени. И кога ќе станете градоначалник, да кажете бе не можам, немам што да направам. Тоа ти ги знаеш законите и предходно што биле, бидејќи се исти од кога си избран. Значи тој тип на дабл ток го вика, на дупло зборење не е дозволено у политиката, ако сакаш да те почитуваат тие кои треба да те бираат или те избрале. Следно прашање, Габриел Бишевски, во 2011-та во отвореното студио на 24 Стево Пендаровски кажа дека промена на името е можно со облигаторен референдум. Кога Пендаровски лажеше, 2011-та или денеска, и што е клучно прашање за да го смени ставот диаметрално спротив? Јас сега да ви откривам една мала тајна. Јас бев и сега кога се правиа политичките консултации за облигаторен референдум. Зошто се отиде на консултативен? Затоа што сите знаеме, два елемента решија колку мина ќе излагаат. Директниот бойкот кој ВМРО ДПМН не го криеше, организиран бойкот со кој околу 300.000 луѓе ги видовме сега на изборите, колку се околу 300.000 луѓе им беше речено да седат дома и тие го слушаа партискиот став и проценката која вели дека минимум 400.000 луѓе се на спискови, а не се во Македонија и не гласаат во диаспората. Инако, ако земете од тие што, ја го нарекувам реален електорат во Македонија, ние имавме чисто мнозинство на референдумот. Само од тие причини, другите, другата група во рамки на оваа коалиција ме убедија, инако не затоа што сум го рекол тоа, него навистина, мислам дека треба тие што реално живеат во Република сега, Северна Македонија, тие треба да решаваат. Меѓутоа, за жал, знаете, 1.808.000 луѓе гласачи не живеат во оваа земја. За жал, не живеат во оваа земја. Ние, ја мислам дека непријатно ќе се изненадиме до година во март-април кога ќе го направиме пописот и кога ќе видиме дека тој ќе биде можеби и помалку, зборам за оние кои де факто живеат тука, некои се пишани дека живеат тука, ќе биде можеби и помалку од прекинатиот попис 2011 за кој постојат спекулации дека е прекинат последниот ден кога тогашните политички чауши виделе дека нема повеќе од 1.700.000 луѓе. Реално немам ја тука големи надлежности, не би имал големи надлежности. Меѓународната правна помош е во рамки на Министерство за правда. Во политичка сфера можете кога разговарате со дали во Брисел, дали на други места можете да политички да ургирате. Значи луѓето да членки на Европска унија да не им даваат уточиште на такви луѓе, членки на Европска унија. Збориме за некоја азиска или африканска држава. И тоа со образложение колку што се сеќавам, значи образложението е условите во затворите во Македонија не се добри. Тоа е образложението зашто он добил или ќе добија азил во земја членка, стара земја членка на НАТО и на Европската унија. Во меѓународно правна смисла не можам да помогнам, меѓутоа можам со апел до сите наши колеги, партнери, пријатели во Европската унија да не им даваат уточиште на такви луѓе, бидејќи тука не станува збор, сите знаеме, за политички прогон. Тука станува збор за класичен криминалец кој со парите избега надвор. Civil Media.